Благодарение на залаганията на отговорните, нашата община заедно со партнери од Република Бугарија е пример за одлична употреба на средства од фондовите на ЕУ. Со проектите финансирани од европски пари, Крива Паланка и локалните власти од соседна Бугарија се обидуваат да ги подобрат условите за своите жители. Еден од проектите кој што се реализира во моментов е Реки без граници, финансиране од ИПА програмата на ЕУ за прекугранична соработка на Македонија и Бугарија, водечки партнери општина Дупница од соседот на исток, додека нашата локална самоуправа ги спроведува активностите од македонска страна. Во Бугарија, проектот ќе опфати подпорни зидови на водотеците, додека во нашата општина беше ставен и камен темелник на минор корито на Крива река. Како дел од проектот во петокот на 14 март беше организирана заедничка работилница на која учество зедоа одговорните за активностите од двете страни. Во локалната установа Градски музеј во Крива Паланка се водеа дискусии на тема предизвиците и перспективи за управувањето со водните циклуси и заштита од поплави. Одговорниот за проектот од Македонија Сашко Додевски, пожелувајќи им добре дојде на партнерите од Бугарија, истакна дека заедно сме најдобри во користење на средства од ИПА програмата на ЕУ за прекугранична соработка на Европската унија во сите три повици. Ова е работилницата под наслов «Предизвиците и перспективите на управувањето со водите и заштита од поплави», која што е во рамки на проектот «Реките не познават граници», финансиран од ИПА програмата, а имплементиран од страна на Обштина Крива Паланка и Обштина Дупница. Ова проектна активност е дел од така наречените меки мерки, односно мерките кои што треба да го одразат прекограничниот ефект на проектот. Денеска на работилницата присуствува гости од општина Дупница, кои што има можност да изложат што се опфаќаат проектните активности во општина Дупница, но и со кои предизвици се соочуваат водотеците и водните богатства на општина Дупница. Исто така и ние, како представници од општина Крива Паланка, имавме можност да ги запознаеме присутните со кои предизвици во главно се соочуваат главните водотоци во општината и кои се перспективите во која насока во иднина би можела да се подобри состојбата со водните богатства во општина Крива Паланка. За Додевски, ова е значаен проект за жителите на двете општини, кои пред се ќе бидат заштитени од надојдените води, меѓутоа и ќе се подобри имиџот на Крива Паланка и на Дупница. Неговата проект колешко од соседството е Силвија Иванова. Заблагодарувајќи се за гостопримството, ги спомна активностите кои што ќе ги опфати проектот од нивна страна. За општина Дупница, дејностите са за три потворни стени, като едната е на река Джерман, другата пречиствателна станција е 48 метра. Другата подпорна стена е на река Бистрица, до старата автогара, който идва в Дупница от колегите, знае къде се намира, и е 25 метра. И третата подпорна стена е на улица Плиска, като тя не е на река и на корито, просто е непосредствено до къщи и има част от стената, която е разрушена. И като цяло е това. Иначе мога да кажа, че да, с общината и Атланта много да работим и се партнираме чудесно. Надявам се за проект така да бъде и си пожелавам успех. Заедно со активностите во Дупница, во Крива Паланка ќе биде изградено минор корито во должина од 500 метри, нешто кое ќе биде заштита од порои и поплави. Ќе влие на еколошката средина, меѓутоа ќе го подобри имиџот на градот со придружните елементи. Ова е само дел од проектот за уредување на минор коритото во должина од 3 км и општината веќе аплицирала со квалитетен проект за средства за изградба на други 450 метри преку ИПА програмата со Косово. Реки без граници е значаен проект со кој се одобрени средства од речиси половина милион евра за општините Дупница и Крива Паланка, а за нашата општина се издвоени 245.000 евра. Цел на активностите е подобрување на квалитетот на условите и имиџот на прекуграничниот регион преку спроведување мали инвестициски мерки кои ќе овозможат заштита од поплави. Тоа ќе се постигне со регулирање на влијанието на поплавите, рехабилитација на заштитните зидови на реките и чистење на речните брегови, интеграција на реките во урбаните подрачја на Дупница и на Крива Паланка.